Петак попладне, враќав се муж и жена од работу, дошли си дома, куснале, седи в кафенце, пиев и жена вика на мужа: «Муже, што планираш за викенд?» «Та ти кажу право, планирам да направу како Исус». «Е, што како Исус?» «Планирам да ме снема у петак, да се појаву па у понеделник». Тако е ли? «Е, па добро, онда ја ќе направу како Марија». «Е, што ќе направиш ти како Марија?» «Ќе остану трудна без да ме пипне муж».